Dobro večer i vi, blagodaram što ste s nas. Evegina Slovit. Новата влада седна на Илинденска број 2. Доаѓа ново време. Од денеска секоја минута од нашето време им ја посветуваме на клучните прашања од интерес на нашите граѓани. Граѓаните очекуваат повисок животен стандард. Најмногу треба да се посвети на економските прашања. Ковачевски најавува 5 теми за разговор со бугарскиот колега. Уверува дека македонските позиции се јасни. Билатералните прашања да бидат билатерално решени. Бара германската министерка за Европа Ана Лирман. Важно е билатералните прашања помеѓу Северна Македонија и Бугарија кои што постојат билатерално да бидат решени. Комисијата за заразни болести предлага учениците да се вратат на настава со физичко присуство. Дел од лекарите предпазливи. Ако се вратат во школските клупи, значи се знае дека ќе порасте, ќе биде поголем бројот на трансмисија. Со примопредавањето на функцијата меѓу досегашниот премиер Зоран Заев и новоизбраниот премиер Ковачевски со министрите, во владата и официјално стартуваше првиот работен ден на новиот кабинет на Илинденска број 2. Пред владата и во овие вести во живо е Андријана Лазова, па ја прашуваме околу првата седница на новиот владин кабинет. И Андријана, дали се очекуваат можеби некои одлуки? Порче седницата на новиот владин состав завршила околу час и половина, но сепак не биле донесени никакви одлуки. Според информациите кои што ги имаме од владата, се разговарало за енергетската криза, за пандемијата и за стартот на второто полугодие за учениците, но сепак одлуки не биле донесени. Од она што го добивме како информација од владата е дека најпрво чека да заседа во оперативниот штаб за да се одлучи првично за она прашање кое што веројатно ги интересира најмногу голем дел од родителите, децата, дали ќе како ќе започне второто полугодие, кога ќе биде таква одлука донесена или вечерва подоцна, или пак утре наутро ќе се одржи седницата на која што ќе бидат и донесени првите одлуки. Оваа седница денеска била само свечена, церемонијална, односно една конститутивна седница на која што биле формирани владините тела. Пред оваа седница целиот владин состав, предводен од премиерот Димитар Ковачевски, беа на средба со председателот на државата Пендаровски и по оваа средба премиерот Ковачевски ги кажа предизвиците со кои што ќе се соочи новиот владин состав. Тој вели дека приоритети ќе бидат секако енергетската и економската и здравствената криза, го спомена и фокусот на евроинтеграциите и за тоа каква соработка очекува со опозицијата, односно со неговиот политички ривал Христијан Мицкоски. Да чуеме дел од изјавата на Ковачевски. Доаѓа ново време. Од денеска секоја минута од нашето време им ја посветуваме на клучните прашања од интерес на нашите граѓани. Токму затоа инсистирам во неколку наврати дека нашиот фокус е ставен на економскиот развој, на земјата и подобрување на животниот стандард. Како прв човек на новата влада, за моја задача и одговорност ја поставив конструктивната комуникација и соработка со сите чинители во нашето општество, како што се граѓанските здруженија и представниците на опозицијата. Сметам дека сите политичари и сите експерти, без разлика на нивната партиска провиненција или политичка провиненција, треба да дадат свој придонес во решавање на овие проблеми. Во таа насока и нормално дека со господинот Мицковски ќе воспоставиме комуникација и ќе разговараме за сите теми кои што ќе значат наоѓање на решенија кои што ќе бидат во насока на подобрување на состојбите во сите овие области. Борче, предходно пред оваа средба на новиот владин кабинет со председателот на државата Стево Пендаровски се извршија и официјалните примопредавања на министерските функции. Делот министрите кои што за прв пат седнуваат на овие позиции ветија дека ќе ги исполнат сите нивни обврски кои што се впишани во владината програма до 2024 година. Но за целиот сублимат и за синокешното гласање во собранието кое што заврши предполно, ќе чуеме од колегата Михајло Видимлиски.
Со 62 гласа за 46 против и без воздржани, пратениците во собранието синоќа изгласаа новата македонска влада која ќе ја предводи Димитар Ковачевски. Дебатата меѓу пратениците траеше два дена, се гласаше неколку минути пред полноќ. Ве повикувам да гласаме. Кој е за да крене зелен картон? Иако новото владеачко мнозинство број 64 пратеници, за избор на новата влада гласаа двајца пратеници помалку. Според собраниски извори, не гласале пратеничката од СДСМ Лолита Ристова поради COVID-19 и пратеникот од УИЗЕТ Меджити, кој не се согласува со кадри од неговата партија во владата. Собраницкиот спикер Тала Џафери им честиташе на премиерот и новите министри. И да им посакам успешна работа во извршувањето на задачите. Пошто тие дадоа заклетва, а потоа се фотографираа во холот на собранието. Примопредавањето на функциите утринова започна на Илинденска безброј. Ковачевски ја презеде премиерската функција од досегашниот председател на влада Зоран Заев. Заев на министрите им посака успех во работата и исполнување на програмата и приоритетите на новата влада за наредниот период, порачувајќи им да работат исклучиво во интерес на граѓаните и на државата. Славјанка Петровска е нов министер за одбрана. Ја презеде функцијата од Радмила Шекеринска и порача дека со посилна динамика ќе ги продолжи процесите во армијата. Пред мене стои сериозен предизвик да го сочувам она што досега е постигнато и истовремено да бидам политички двигател во процесите кои ни предстојат. Тоа е моја обврска кон граѓаните, кон припадниците на армијата, кон принципите на кои се заснова нашето членство во НАТО. Шекеринска пак, која досега беше начело на одбраната, рече дека е задоволна од сработеното во Министерството. Да работиме со интегритет, со силен мотив и без задршка. Оваа институција и предходно имаше силен корен, но ви благодарам што заедно и дадовме крилја. Венко Филипче му ја предаде министерската функција на новиот министер за здравство Беким Сали, кој доаѓа од редовите на новиот владин партнер Алтернатива. Верувам дека ќе одговори на предизвиците кои ги наметна ковид-пандемијата, но и на останатите сегменти од здравството, порача Филипче. Универзитетскиот професор Никола Тупанчевски е нов министер за правда, кој доаѓа на местото на Бојан Маричик, кој пак заминува на вице-премиерската позиција за евроинтеграција. Оливер Спасовски и Благој Бочварски остануваат во Министерствата за внатрешни и транспорти и врски. Лјупче Николовски ротира во Министерството за земјоделство, а на вице-премиерската позиција за економски прашања останува и Фатмир Битики. Во ресорите со кои раководи Дуи нема промени, освен во образование, каде начело на Министерството ќе биде Јетон Шакир. Борче, првата посета која што денеска на првиот работен ден како премиер Ковачевски ја прими амбасадорката на Соединетите Американски Држави, Кейт Мери Брнс. Како што информираат владината преслужба, амбасадорката на Ковачевски му посакала успех во спроведување на програмските цели, меѓу кои соработката со САД како стратешки партнер на земјава. На средбата помеѓу премиерот Ковачевски и амбасадорката Брнс станало збори за определбата да продолжи економската соработка меѓу двете земји и од македонската влада додава дека за Вашингтон од клучна важност е деблокирање на евроинтегративниот процес на земјата и одржување на првата меѓувладина конференција. Ете, тоа би било се од првиот работен ден на новиот премиер и на новиот владин состав. Андријана Лазова, ти благодарам за информациите. Од опозицијската ВМРО ДПМН е пак велат дека мнозинството и владата се на стаклени нозе. СДСМ и ДУИ изгласаа влада со само 62 пратеници, а недели наназад зборуваат како имаат стабилно мнозинство. Ова ли е тоа стабилно мнозинство? Мнозинството и владата повторно се на стаклени нозе, нестабилни и нефункционални. Старо-новата влада, од истрошени и компромитирани кадри, начело со пионот Ковачевски, немаат никаков легитимитет, капацитет и авторитет да ја води, а уште помалку да ја извади државата од вкупно четирите прогласени кризни состојби на територија на Македонија, како и од блокадата на нашиот пат кон Европската Унија. Енергетската криза, пандемијата и спорот со Бугарија се темите кои се пред новата влада. Дел од граѓаните со различни очекувања, политичките аналитичари велат дека староновите министри ќе треба да покажат ефикасност. Јана Јосифовска.
Големи предизвици, нема многу време за чекање. Новата влада на Димитар Ковачевски, што се смести на Илинденска, треба веднаш да се зафати со работа за да се справи со енергетската криза, ковид-пандемијата, но и бугарското вето кое ја кочи европската перспектива на земјава, оценува аналитичарот Алберт Муслиу. Според него, старо-новите министри ќе треба да покажат ефикасност и одговорност во работењето, бескомпромисна борба со корупцијата и враќање на довербата кај граѓаните. На новата влада треба да ѝ даваме 100 дена кои се стандардни, за да видиме во кој правец ќе се движи, но сепак оваа влада нема толку време и ќе треба сериозно да пристапат на работа од првиот ден. Ја мислам дека дополнително темпо треба да им даде фактот дека опозицијата е охрабрена од резултатите на локалните избори и ќе им диши зад врат. Било која грешка или неефикасност која ќе покажат, опозицијата ќе се труди да ја искористи за свој интерес и да ја турка предвремените избори. Мислам дека има краткорочни предизвици кои се веднаш, а тоа е како ќе се справат со енергетската криза, нарочито со пандемијата, но секако треба да видиме и каков ќе биде наративот после утрешниот состанок на 20-та премиери со Бугарија, затоа што тоа сериозно би можело да им даде крила на новата влада. Граѓаните пак со различни очекувања од новиот владин кабинет. Додека дел од нив се надеваат на повисок стандард, поголеми плати и пензии за пристојна живеачка, како и реформи во правосудниот систем, други немаат големи очекувања од новиот владин состав. Најмногу треба да се посвети на економските прашања. Да отвори многу повеќе работни места. И второ, најглавно прашање е правосудниот систем и јавното обвинителство. Таму новиот премиер треба да вложи многу сили, без компромисно да се зафати со проблемите во правосудството. Со овие кризи што фатија, нели енергетски, топлински и ред други работи, тоа треба да се среди. Пропаст голем. Токму економските прашања, животниот стандард и просечна плата од 550 евра до крајот на мандатот, како и инвестирање во здравствениот систем, се главните ветувања во владината програма кои треба да бидат реализирани. Новак Ѓоковиќ слета во Белград. По Австралија Оупен се доведува во прашање и настапот на Ролан Гарос. Ден пред посетата на бугарскиот премиер Кирил Петков на земјава, премиерот Ковачевски најави пет теми кои ќе доминираат на средбата со неговиот бугарски колега. Тој уверува дека македонските позиции се кристално јасни, а историјата треба да е дел од дебатата на историчарите. Деталите од Елизабета Галевск. Економијата, инфраструктурата, иновациите, образованието, евроинтеграциите се прашањата кои ќе бидат доминантни на утрешната прва средба на Ковачевски и Петков во Скопје. За премиерот Ковачевски, економските прашања и животниот стандард се клучни за да се врати довербата меѓу граѓаните на двете земји. Се надева дека фокусот на диалогот кон овие теми ќе ги стави во втор план историските прашања кои се пречка за кревање на ветото од Софија. Кој што разговор ќе се базира нормално на европските вредности, на почитување помеѓу сите граѓани, на почитување на достоинството на граѓаните на двете држави, дека ќе успееме да дојдеме до решение. Јас уште еднаш повторувам дека јас сум оптимист, меѓутоа сум рационален оптимист, што значи дека верувам во решение, меѓутоа работам тоа решение да се оствари. Историјата треба да е дел од дебатата на историчарите. Нашите позиции се кристално јасни, уверува Ковачевски, коментирајќи ја последната изјава на Петков, дека во Бугарија нема македонско малцинство. Нашите позиции се кристално јасни, дека ние сме Република Северна Македонија, во која што граѓаните зборуваат македонски јазик и кои што имаме свој засебен идентитет. Во однос на малцинските права, ние ги почитуваме сите повелби во однос на сите свои соседи, дека нема да се меша во нивните внатрешни прашања. Ние имаме различно уредување од Република Бугарија, а колективните права кај нив се обезбедуваат поединечно. Кај нас, со оглед на мултиетничкиот карактер на нашата држава, колективните права се остваруваат
колективно. И Петков во очи на утрешната средба потенцира дека бугарската позиција е јасна и очекува да се воспостави нов диалог. Во честитката до Ковачевски за неговиот избор за премиер, Петков пишува дека добрососедството може да донесе сериозни позитиви не само за двете земји, туку и за целиот регион. Германија останува посветена на евроинтеграцијата на Западен Балкан, а Македонија треба да ги почне преговорите за членство во Унијата час поскоро. Ова е пораката од германската министерка за Европа Ана Лирман по средбите со државниот врв на земјава. Повеќе од Михаел Милошевски. Германија останува силен поддржувач на европската перспектива за Западен Балкан, а Македонија ги има исполнето сите предуслови за членство и затоа пристапните преговори со Македонија и Албанија мора да започнат, вели германската министерка за Европа Ана Лирман. Воедно, таа вели дека билатералните прашања треба да се решаваат независно од интеграцијскиот процес. Се надевам дека ќе успееме наскоро да постигнеме исчекор и да се започне првата меѓувладина конференција. Важно е билатералните прашања помеѓу Северна Македонија и Бугарија кои што постојат билатерално да бидат решени. И јас сум оптимист што се однесува до сигналите од Бугарија подносно ова прашање. Германија и понатаму активно ќе се залага за тоа. Новиот вице-премиер за европски прашања Бојан Маричич пак вели дека посетата на германската министерка е повеќе од символична и значи потврда за големата поддршка која Македонија ја ужива од Германија. Неодамна избраната влада предводена од канцеларот Шолц високо на коалицијската програма го има и проширувањето на Унијата со земјите од Западен Балкан. Во програмата експлицитно се нагласува потребата од отпочнување на преговорите со Северна Македонија и Албанија без дополнителни одлагања. Благодарни сме на Германија што во континуитет и принципијално го поддржува реформскиот и евроинтеграцијскиот процес и што го препознава напредокот во сите аспекти од европеизацијата на општеството. А во однос на утрешната посета на Петков, со кој ќе се сретне и Маричич, вели е можност за развивање на суштинска дебата за поскоро одстранување на бугарската блокада. Посетата на Лирман е прва на странски државник на земјава од формирањето на новата македонска влада, а покрај со вице-премиерот Маричич, таа оствари средби и со новиот премиер Димитар Ковачевски, председателот Стево Пендаровски и министерот за надворешни работи Бујар Османи, на кој доминираа пораките за поддршка на евроинтеграцијскиот процес на Македонија. Средба со германската министерка за Европа Ана Лирман имаше и председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. На средбата, како што информираат од ВМРО ДПМН, Мицкоски ја информирал Лирман дека процесот на европска интеграција мора да биде воден низ процес на вистински реформи, кои примарно треба да се фокусираат на реформа на правосудството, владењето на правото и исправување со високото ниво на корупција. Мицкоски истакна потребата која ја има Македонија што поскоро да ги почне преговорите со ЕУ, заблагодарувајќи се на големата поддршка која Македонија ја добива од страна на Германија. Но истовремено потенцираше и дека независно од пристапниот процес недостасуваат вистински чекори по патот на реформите. Велат од ВМРО ДПМН. Канал5.com.мк Веќе знаеш зошто. Нема продолжување на распустот за учениците. Комисијата за заразни болести предлага тие да се вратат на настава со физичко присуство. Официјална одлука сепак се чека од владата. Сања Трајковска Ставров. Не за продолжен зимски распуст и онлайн настава, бидејќи учениците повеќе се заразуваат дома отколку на училиште. Ова е ставот на членовите на Комисијата за заразни болести по итниот состанок, иницииран од новиот министер за здравство Беким Сали. Брифираат оттаму за Канал 5. Прашањето за стартот на второто полугодие помина и на дневен ред на првата владина седница на новиот состав, но функционерите не донеле одлука дали ќе ја прифатат препораката. Се чека заклучокот и од генералниот владин штаб што треба да заседава вечерва. Дел од лекарите не се согласуваат со тоа децата веднаш да започнат со настава со физичко присуство. Еден од нив е директорот на болницата Козле, која функционира и како ковид центар за деца. Тој смета дека треба полугодието да започне со онлайн настава.
децата што се сега позитивни, а и тие деца што се само со болести на горните респираторни патишта, ако се вратат во школските клупи, значи се знае дека ќе порасте, ќе биде поголем бројот на трансмисија, значи и да е тоа само за сезонски грип. Најдобро е барем овие две недели, значи барем до 1 февруари, значи да се поминат дома и да бидат со онлайн настава. Што се однесува до маските, во принцип мора да се носат маските заради што тие ги штитат, да кажем, и децата и возрастните. Во меѓувреме, дел од директорите на основните и средните училишта кои ги контактиравме велат дека никој ништо досега не им кажал, па се подготвуваат за нормален старт на полугодието, иако се загрижени за дневните бројки на позитивни случаи. Од Министерството за образование пак нема одговор на прашањата на Канал 5 кој е официјалниот став на оваа институција во однос на почетокот на второто полугодие. За разлика од Министерството, дел од родителите на основците се одлучни во намирата кога наставата со физичко присуство ќе започне демонстративно децата да ги однесат на училиште без маски. Министерството за здравство информира дека согласно податоците од Институтот за јавно здравје, во последните 24 часа направени се 3748 тестови, а регистрирани се 766 нови случаи на COVID. Од вкупниот број на позитивни регистрирани се и 86 реинфекции. Пријавени се 486 оздравени пациенти, а во текот на изминатите 24 часа регистрирани се 12 починати лица на возраст од 63 до 81 година. Сите починале во болнички услови. Согласно регистерот нумрени со дијагноза COVID од мој термин, пријавени се и 3 лица, по едно починато лице од Скопје, Гостивар и Дебар, починале во периодот од 3 до 11 јануари. Починатите се на возраст од 62 години до 75. Сите пријавени лица починале во домашни услови. Обвинителството во Прилеп изврши ексхумација и обдукција врз телото на 34-годишна родилка поради сомнежи за незината смрт минатата недела во Прилепската болница. Деталите од Зоран Момировски. Ескумација и обдукција денеска е направена во стелото на 34-годишна родилка од Црнилиште. Според информациите на обвинителството, ова е извршено под опрен глас за обезбедување на судско-истражни материјали кои треба да дадат одговор на прашањето како и од што починала родилката минатиот понеделник во Прилепската болница. Според неофицијалните информации, родилката на 9 овој месец е примена во болницата како треторотка. Откако на 10 овој месец 30 на минути по полноќ родила женско дете, тешко 3 килограми и 100 грама, а по ова се јавиле поспородилни компликации и крварење. Откако истото не било санирано во родилната сала, повикана е дежурна екипа за да интервенира во операционната сала, каде што е констатирана смртта. Во понеделникот нејзините најблиски не дозволиле да се изврши обдукција, туку побарале телото да го земат и да го погребат. Раководството на болницата тврда дека според документите смртта ја пријавиле во надлежната матична служба, но јавноста не е информирана бидејќи така сакало семејството. И сега нејзините најблиски јавно не говорат, но работата ја препуштаат на надлежните истражни судски органи. По 4 месеци чекање пристигна извештајот од германските експерти кои дадоа свое мислење како настанал пожарот во Тетовската модуларна болница. До основното јавно обвинителство Тетово пристигна извештајот од вештачењето што преку меѓународна правна помош беше побарано од германските експерти. Откако ќе биде преведен извештајот, наводите ќе бидат детално анализирани во корелација со другите прибрани докази во предметот, пошто ќе биде донесена и јавно обвинителската одлука, велат од обвинителството. Малопродажните цени на бензините се зголемуваат за 1 денар за литар, додека на дизелот и екстра лесното масло за домакинство се зголемуваат за денар и половина. Затоа, од ноќеска по полнок, бензинот Euro Super 95 ќе чини 76,5 денари за литар. Бензинот Euro Super 98 ќе се продава по цена од 78,5 денари за литар, дизелот за 69 денари за литар, а екстра лесното по цена од 69 денари за литар. Сите останати тековни информации ги следите на нашиот веб портал kanal5.com.mk. Ви благодариме за вниманието. Гледајте не во вечерните вести. Пријатно.